Сосема е безбедно учениците да ја примаат вакцината против ХПВ, односно хуманиот папилома вирус, и покрај актуелната епидемија со ковид-19, изјави министерот за здравство доктор Венко Филипче. Изминативе денови, ученички кои сега завршија седмо одделение, добиле известување од своите класни раководители да се јават во здравствените установи за примање на вакцината против ХПВ. Родители прашуваа дали во овој период е безбедно децата да примаат вакцини со оглед на пандемијата, односно поради страв евентуално некој од децата да е асимптоматски носител на вирусот. Сепак, според министерот Филипче, кој се консултирал на темава со професор доктор Александра Грозданова, заклучокот е дека нема место за страв и децата може да се вакцинираат. ХПВ вакцината го намалува ризикот од настанување на рак на грлото на матката. Во земјава е воведена во редовниот календар како задолжителна вакцина за девојче на 12-годишна возраст и ја вршат службите за вакцинација во здравствените домови. Таа се дава во три дози.